Добро, драго ми е што по шести пат под организација на Младинскиот совет се организира новогодишно божикниот концерт, кој што секогаш има хумана природа, при вакви убави празници, празници за семејството, да се подсетиме уште еднаш дека треба солидарност и меѓусебното помагање да биде дел од нашето секојдневие. Благодарение пред се на младите луѓе кои што учествуваат во целата оваа организација преку ваквите манифестации како што е новогодишно божикниот концерт, и овој пат ќе може да се помогне на едно младо девојче, наш сограѓанин, кој што има потреба и за помош и подршка од нас граѓаните, нејзините сограѓани. Се надевам дека многу луѓе кои што може да помогнат ќе искористат приликата да помогнат секому кому што му е потребна помош, заради тоа што составен дел од нашето секојдневие и нашиот живот е таа вистинска вредност на меѓусебно помагање и пружење рака тогаш кога на некому му е потребна помош. Да помагаме колку што може повеќе, заради тоа што и нашиот живот ќе биде подобар.